Рано е да се збори за претседателските избори, нема сѐ уште јасна слика околу коалициите. Мое мислење е дека на овие избори ќе се случи изненадување и мислам дека нема да гледаме реванш од минатите претседателски избори, мислам дека ќе бидат еден стар кандидат и еден нов кандидат. Кој ќе биде следен претседател, не знам, и не можам да кажам во овој момент. Да, тесни се многу разликите. Што се однесува на собранието, не мислам дека ВМРО-ДПМНЕ може да има повеќе од 45 или до 47. ДУИ се движи помеѓу 16 и 18. СДСМ е помеѓу 35 и 37-8. Левица е измеѓу 7 и 9. Арсовска помеѓу 1 и 3. Јакимовски исто. Максо исто. Остануваат албанската опозиција, која што не сум сигурен колку ќе ефектуира на овие избори. Ги гледам како реагираат сега на собирањето потписи за Таравари. Споро ги собираат, тоа покажува неконсолидираност, не покажуваат инфраструктура на терен. И у кампања 95% е теренот, 5% е медиумите. Затоа и не мислам дека на овие избори ВМРО-ДПМНЕ сигурно ќе формира влада.